После две години пауза заради пандемијата со коронавирусот, Културно-уметничкото друштво „Кирил Пејчиновиќ“ од Теарце повторно го организираше предновогодишниот концерт во салата на основното училиште. Со песни и ора, членовите на друштвото се претставија пред публиката. Концертот, всушност, е сублимат на сето она што го работеле во изминатиот период. Овој новогодишен концерт го организираме уназад 3-4 години, али сега со двегодишна пауза го организираме, бидејќи пандемијата со ковидов не попречи у секојдневното работење. Иначе, како што напоменав, овој новогодишен концерт е сублимат на целокупното годишно работење, од почеток до крај. И секоја година ние го организираме овој и ние е традиционален. Ланската година немавме поради оправдани причини. Се надеваме дека од до година сѐ ќе биде како што треба и ќе се врати во нормала. Друштвото брои членови од повеќе возрасни групи, а фокус се народните песни и ора од овие краишта. Претседателот на друштвото Гоце Симјановски на сите им посака среќна нова 2022 година, во која, како што истакна, сите се надеваат на стабилизирање на состојбата, нормално функционирање и повеќе концерти и настани.